Повелете, прашање. Велите дека не треба да се грижиме, господин Заев, ама денес пак запна работава околу договорот на координативната средба. Зошто е, што е толку спорно, дали ќе биде од ВМРО претседателот, мислите, од СДСМ? Што ќе биде подобро? Еве вака. Значи, цело време сме со огромно внимание поставени на целиот процес. Додека буквално не дриблаа дека некој е приватно зафатен, па не може да се одржи координација. Го почекавме и тој момент, кога стоја на своите стојалишта дека треба да биде составот на членовите 6-5-1-1, а мисливме ние поинаку, да биде 5-5-2-2. И тоа го прифативме. И сега се бара да биде претседателот на комисијата од ВМРО-ДПМНЕ. Ние немаме проблеми со оваа работа. Но ова е само уште една причина да биде блокиран изборот на претседател на собранието. Тоа нема да го дозволиме. Легитимно е и да се знае, согласно деловник, парламентот на пленарна сесија бира претседател на собранието, претседател на комисијата за избори и именувања и заменик претседател. Бира членови и заменици членови. Нека ги каже ВМРО-ДПМНЕ своите аргументи зошто треба да имаат претседател на комисијата за избори и именувања пред целата јавност, на пленум, да се дискутира за оваа работа, ние ќе ги кажеме нашите аргументи и на крајот се знае во демократска земја како се одлучува. Ќе се дигна двата прста или ќе се притисне на копчето и ќе се одлучи кој да го има претседателот на собранието. Апсолутно процесите мора да се движат напред. Заради тоа што тоа е третата точка. Со завршувањето на третата точка ќе преминеме на четвртата точка, која што е избор на претседател на Собранието на Република Македонија. И тоа се процеси кои што се од корист и во полза на добар и мудар начин на носење на одлуките, согласно она што го опишува нашиот устав и нашето позитивно законодавство, така и деловникот во Собранието. Веруваме дека процесите ќе се движат во ваков правец. Нема да дозволиме некој да се крие зад одговорноста и да инволвира цела Македонија. Секако, имаме трпение, имаме разбирање, апелираме да се, но исто така имаме и должност. Граѓаните губат трпението, очекуваат да се дебатира за успешни реформи, очекуваат да имат бенефит од тие успешни реформи, очекуваат да ја видат Македонија како се движи напред, има квалитетна дебата на економски проекти пред се и над се, тоа го очекуваат граѓаните од нас. Одлуки мора да се носат. Господине Заев, треба да ги заврзате процесите, ако претседателот Иванов останува на ставот, доколку се види дека не се исполнети условите, дека нема да даде мандат? Го знаете нашиот став и ќе го повторам. Ние ќе очекуваме да ги отстраниме овие две нелогични или неразбирливи причини кои господинот Иванов ги испорача пред јавноста, а со тоа и пред нас. 10 дена новиот претседател на собранието преку писмо ќе му ги обезбеди. И ако е навистина тој во ситуација да биде загрижен за овие 10 дена, за да не го крши уставот, покрај тоа што има 67 потписи обезбедено, еве и ова нелогично барање, ќе го исполниме. Веќе објавивме програмата на идната влада, која што е апсолутно за зајакнување на унитарноста на државата, целосно почитување на уставот и нашите евроатлантски перспективи. Сето што е внатре, апсолутно не ни индицира за некакви туѓи интереси наметнати врз Македонија. Не. Тоа е 100% во интерес на граѓаните. Очекуваме, јас бев на состанок кај господинот Иванов, разговарав пред да објави својата одлука, еве имам разбирање за оваа работа, заедно сите ние кои што стоиме со 67 потписи на пратеници, дека тоа ќе бидат доволни причини тој да го даде мандатот. Тоа е редот на работите. Сите знаат дека мандатот се црпи од граѓаните. Тие го даваат на пратениците. Вакви избори, и вечерва беше потенцирано на овој состанок, се навистина одлична можност, кои што се признаени од сите политички партии, вакви кредибилни регуларни избори, кои што можеби и не се по наше задоволство комплетно. Имаме 49 пратеници, но тоа мора Македонија да го искористи како завршен, кредибилен и регуларен процес, согласно кој мора да се придвижат демократските процеси понатаму. Господин Заев, али ако на прашањето дали ќе поддржи ДУИ на влада без мандат во собранието, доколку вие иницирате, рече дека би ги дал потписите, вие сте мнозинство и дека тој стои за тоа. Дали ќе иницирате гласање на влада во собрание, доколку Иванов остане на ставот да не го даде? Остануваме сѐ уште на нашите изјави да го очекуваме мандатот од господинот Иванов. Секој друг, па дури и коментар, е непотребен во моментот за Република Македонија. Стоиме на таа опција и уште еднаш апелираме и уверуваме дека треба да се следи она што е пракса, церемонијалната и формална улога. Претседателот на државата треба да ја исполни, да го даде мандатот. Но секако, инаетот ќе ја носи Македонија кон лоша иднина. И ние имаме исто така обврска сите да водиме Грижа за добрата иднина на Република Македонија. Дали министерот Хан спомена некакви санкции за претседателот Иванов или за политичките сили кои ги забавуваат процесите за избори? Верувам, комесарот Хан ќе има изјава и тој ќе ги каже своите ставови за тоа што тој разговарал со нас и со другите политички партии. Денеска претседателот не се среќава со Хан, заради тоа што би му ги повторил истите ставови од минатата средба. Како вие тоа го толкувате? Веројатно господинот Иванов очекува писмо од новиот претседател на Собранието на Република Македонија, кое што ќе му ги отстрани проблемот со 10-те дена и верувам дека тогаш тој ќе ги промени своите ставови. Дали верувате дека меѓународната заедница би поддржала влада која не е формирана со мандат во Собрание? Меѓународната заедница е пријател на Македонија, повикана од нас да ни помогне. Таа сигурно ќе ги почитува сите уставни права кои што следуваат на граѓаните и на институциите во Република Македонија. Немам двојбено мислење околу оваа работа. Секако сите нивни укажувања се да се почитува уставот, да се почитуваат законите и деловникот за работа во собранието во овој случај. Така да верувам дека тие ќе бидат на линија на принципите и вредностите кои што стојат целиот овој период. Во однос на забрзувањето на процесите, кога очекувате функционално собрание? Јас очекувам до крајот на оваа недела собранието да има седница. Сето друго ќе значи банализирање и барање изговори од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Токму преку господинот Трајко Велјановски, кој што е претседавач на седницата која што е започната и треба да заврши. И вие, добро упатените новинари, но и граѓаните, знаат дека едноставна работа е да се продолжи седницата која што е застаната на втората точка и треба да продолжи со трета и четврта точка. Треба да се избере комисија за избор и именување и треба да се избере претседател на собранието. Македонија не е од вчера, ние имаме 25-6 години веќе парламентарна демократија и пракса. Треба да се движиме по овој правец, по пат на транспарентни дебати, да одлучуваме и да ги носиме одлуките и да се движиме напред кон процесите кои што следуваат. Јас сум убеден и верувам дека до крајот на оваа седмица ова треба да заврши. И се надевам дека мојата ваква изјава со испраќање на надеж нема да биде за инат злоупотребена од некој друг. Македонија час поскоро бара решенија. Тоа е обврска и на Никола Груевски, и на Трајко Велјановски, на Ѓорги Иванов и на сите граѓани во Република Македонија. Посебно е обврска на политичарите во нашата земја. Други прашања дали има? Ако Велјановски да кritizира, дали ќе се активира најстариот пратеник? Деловничките можности кои што ни стојат на располагање сите се отворени. Уште еднаш потенцирам, сакаме да не даваме изговори од било каков карактер на било кого. Сакаме со разбирање, по пат на дијалог, решавање, наше присуство на координациите, да се решаваат сите работи и во парламентарните процедури за процесите кои што следуваат. Друго прашање? Ви благодарам на сите.